Мислите дека постои голем јаз меѓу богатите и сиромашните во Штип? Има и богати, има и сиромашни. Ја више сум 7 години социјалка и не знам како шо оде. Има социјална правда, има уредување добро, све е убаво, само народот да не чека помош како што чека државата од некој друг. Да не улеавам у политика. Дали младите од Штип остануваат тука или заминуваат во странство ја гледаат иднината? Не се остануваат затоа што нема тука толку многу економија како од странство, па се бегат од тука и не знам работат од странство. Идеи. Друг не да. Значи каде ја гледате во Штип? Па зависи ако има работа во Штип, во Штип. Каде има работа там? Ако има на друго место, зашто да не? Мислите дека Штип и нуди добра перспектива на младите? Па да, мислам дека оди на подобро, ама малку е бавно, па ќе видим. А млади кои што заминуваат? Да, да, многу е барат перспективата во другите држави. Тоа не е добро за градот, ама таква не е државата. Па во социјална правда? А, не сме за телевизија во моментот. Постои јас помеѓу богатите и сиромашните, постои голема разлика? Па секогаш постоело и сега постои, и секогаш постои и ќе постои. Па нормална работа е, не може сите еднакви да бидат. Зависи, ако има уште некоја друга нешто инвестиција да се уложи нешто во некои фирми, може да биде. Ние сме Источна Македонија центар. Може нешто, ако има уште некоја фирма. Добро е, добро е. Гледам, има задоволни луѓе. Не е баш лошо. Гледате вашата иднина? Никаде. Кога гледат перспективата граѓаните во Штип? Својата иднина? Па и мислам дека не ја гледат. Значи, разочараност, едноставно, негатив. А младите штипјани? Па и младите, што... Они се со таа цел дека ќе завршат образование, дека ќе излезат надвор од државата, ќе тражат спас. Еднакво за сите. И постои еднакво за сите во Штип? Не. Значи, сметате дека постои голем јас меѓу богатите и сиромашните во Штип? Но. Социјална правда за вас? И социјална правда. Ај сега кај ме фанат. Чекај. За вас се става социјална правда? Абе, нишо бе тоа, не бе, не. Не сум ја деко... Политичар да ме прашуште бе, не. Ова не е политичар. Вашата иднина, дали ја гледате воопшто во Штип? Во Штип? Да. Не. Зошто не? А не знам. Што ви правиле во Штип? Чекај, дојдеја да ни правиле. А не знам, нешто да работите, има работа за младите во Штип? Не, не. Летно време вика, отворени се джамовите, напред пресата е жешка, пареа, назад не дува вика лавното од джамовите, напред не вика дува вода, парјата испарува. Сите кои од кои се оболени, кои на нозите, кои тука на белите дрове нешто имат проблем с кашлат, самата пареа вика делува на нас. И она секој пат е уклучена. Зимно време, грење има, ама исклучуват го. До некој период е уклучен, после го исклучуват. Штетите тие шо работа на такви по-специфични операции, состоење, одење, брзо-брзо ќе си тражат здравиње, така и се. И со нози, и со раци. Па ја имам случај тоа отдавна. Уклучија тие кафилатори што се шудуват, те како во ама, како на вентилатори има. Леле, кулезе, мајката на газдата. Шо е ово? Вие нема да извадите пари, вика да извадите за струјата, а не да ми се греете на трак, исклучи кафилатор. И вие трябва шо да правите. Има. Има шо. Шо жени, шо мажите не може да се запослате. У години се, никъде не може да најат работа по 50 години, по 55. Кај ќе најат работа? Никъде. Поради тоа те е го трпава? Да. Па додека си дојас кој работиш у конфекцијата, ја како умрена кокошка беше. Само што ќе седнам едно јадење, анджак само. Некој пат ми се е случувало да не можем и кондурите да ги соблечам. Отечували ми нозите. Така е таа у првата конфекција. Јас кој се погледна, ја не осекеше брза да ги контролираш, донесат од конфекциите налози што работиле за неа. Тргни најлон, провери, пагон, пакове.
ко да се погледнал ножите толкави. Както някои от добри майсторци сватят, помагат на всеки начин, сакат да му помогнат на работно, да го пати операцията по-добро да я изработва, ама някои имат лечоци на работниците. Да, примерно, на кой начин вършат психологически тези? Вредяне. Вредяне. Кокошко, без закъл си, одекът дойде, ти нищо не разбираш, не сватяш, мал мозък немаш. За два месеца 7 милиардарки ми даде. Аз се работиш. И накрая, ако си отиде, пред да си одам, викам, аз си одам удрят, не доваме. Защо, вика, не доваш? Па за то, що много плата ми даде. 7 милиардарки ти за два месеца. И ти с кифлата да бидеш, с соленките си. Кои прашам, що ви даде ядение, що останате текерка ми, некои пати до 9 сата останува, озарашно. Що е? До 9 сата. И когато дойде от тепана, и утре па трябва да оде на работа. Работниците първо не са организирани. Тай газдата, малце да му се плаше на тай представник на синдиката. А не да изиграва, сега ако он има пари, ако зависи работник от него, дека трябва да трае. Со газдарицата се познава дълго време от и работе заедно с нея в администрация. Поверен е у мене, кога по потреба мора всекъде да работам. И кога има потреба у кройница, кога има потреба у шивара, у завършна контрола. Хигиеничарка, кафекувърка, чистачка, дома кай нея. Даваше провизорно до 6000 денара. Последният път, когато трябваше сватбата да правам на моята черка, по-бърв некоя сума пари, колко може да ми помогне. Не има проблем, как ти помогне. Со пари ли ти биде, со артикли ли ти биде, ти ми помогна. Навадя ми се, довадя днезин омаш, со две кисиня, нещо купил. Това може така да го погледаш, докъй 300-400 денара, неговата нивната помощ. Има случай, къй от тази конфекция, она ги, сега на кой начин ги убедуваше работници да взимат кредит за нея. Она сега с тия пари, шо ке си ги користела, она си знае. Дойде случай, мисъм там обработен, да дойде в случай, он да го платя тази кредит. И го платяш. Някой път се случваше и по цел ден да не яда. Но сега ми си ядение от дома, никакво ядение не даваше. Кой какво се снайде со яденето. Един ден ме ми се падна и аз от Сабайле до 2 сато нотиска да бидам там. От шивара ме тръгна, аз и шияше от и конфекцийски техничар, съм плюс средна школа. От шивара ме тръгна до нотиска до 2 сато, беше на завършна контрола. Задейки камиона да се че тръга, па мора да се бърза налога и аз остана до 2 сато. Мажо ми се явува, вика, кай да си викам на работа. Кай си вика, там да си останеш. И другите, като се е случвало, жени шо мора да останат от шо мора, а не от шо сака. Последният път, пред да се одам, донесува ми го пликото технички и вика, еви ти плата. Ко отварям пликцето, 500 денара. 500 денара. Одам кай него, викам, шо ева работа, кай газата, мажу и на нея. Шо викам, толкова много голема плата сте ми дадели, викам, во много, я не можам да отнесам дома. Па вика, толкова ни остана, вика. С тия дни се последните пари, шо остана и ние няма, вика сега пари, вие 500 денара, само колко да те да имаш и ти никой динар. Технически, шо ни беше отговорнил, заедно си одеме накъй дома и аз улевам у колата и само пликато му го фърли на него. Вие пари, вика, да му ги върнеш на газата, нека си ги вземе, от и они не имат пари. И напушти конфекцията. Бойки гледат да ти изкористат, а да не те платят. Значи, кай ние истото. От и я ги знам всите директори, шо бяло стиво, сега се газди на конфекции. Знам ги слабите точки, колко капацитет они имат за некои работи, према, какво трябва да се отнесуват према работниците. А работниците, кога ги гледам на Сабайле, ко се дремат там и аз ги жалам. Жалам ги, оти знам какво работят, какво ги малтрат. Мислам, не ги
да ги тепат тук на фин начин ги изкористуват. Завършетокът на работното време, може би ке се знае, може би нема да се знае завършетокът на работното време. Значи кажано е дека работиме 7,5 часа, значи со пола час включена пауза, тоа се 7 работни часа или 420 минути, како тие шо ги пресметуват. Треба да има 42, мислам, работни часа неделно, но тој закон некако кај нас не функционира. Ако има работа за викенди, нормално, значи, ќе се работи и за време на викенд. Дали ќе е сабота, дали ќе е недела, независно. Значи, нема посебен ден кој ние најчеста изјава кај нас вработените. Еден ден имаме слободен, тоа е недела и тоа ни го земаат. Ме разбирате, не? Ресурси како вода, основните ние на работа ги немаме, а камо ли па да добиваме храна или некој друг надоместок за храна. Мислам дека условите за работа и заштитата при работа се не на минимално, туку не постои такво нешто кај нас. Заштита при работа, ниту обуки, ниту предмети, како например ПП апарати, значи такви нешта нема. Друг тип на заштита се има случајно да ми имат скратено од плата поради боледување. Значи имав 4 дена боледување и платата ми беше 7000 денари ми беа скратени. Не ми се имаше случајно да се повредам на работа. И како точно и у смисло беше поентава, еве ти 500 денари, подмири си ги здравствените трошоци, нема потреба да пријавуваш. 20 јануари, тогаш некој од вработените прв пат после 40 дена има слободна сабота, слободна недела. Имала сум околу 14 или 15 години кога сум почнала да работам во една мала конфекција, во мало место, Кратово. Како испомош, одев, значи, со полно работно време, испомош, ма не секој ден, некој 2-3 месеци беше тоа, летниот период. И после таму од завршувањето, бе уште 2 месеци. Беше платено некои, да, некои минимални пари, ама за тие работни услови таму на топло, значи летно време, па малку беа парите. Сега у Штип имам работено околу 2 месеци од наша конфекција со недобри услови воопште. Значи не се задоволуваше ни минималецот за да дадем у Македонија за плата. Сега грејењето беше многу минимално. Тоа беше пред некој време. Значи, климат од мене беше одречен некој можда 50 метри, што значи дека буквално беше ладно. А платата, уште првиот месец, каснеше 5 дена, прилика. Колко е износа? На платата? Да. 8. 8, да. За прв месец, за почетник. Нема никаква вентилација, очигледно. Враќаме се некој дома со конци, немат издувувачи добри. Заштита при работа е исто така слава, значи сите тие работи се... Во случај на повреда си има... Они имаат осигурување, ама јас уште првиот месец немаше ништо платено. Тоа си придонесуваш ти, осигурување од пензиско, здравствено имаш исто. Тие се малку по-добри услови. Другите услови за работа се лоши, платата е многу ниска за таа работа, затоа што е многу работа. Превосу беше платен, имаше пуштено автобуси, работи се за голема конфекција. Има пуштено и автобуси, преку време на установање имаше исто. Тоа беше платено? Не беше платено. Воопште ич, остануваше си по 2 сати. Слушала сум од другите работници дека имат установано и недела. Мене ми се нема случајно, ама слушала сум дека остануват и недела. Значи на 2 месеци сигурно се погледа една недела да се работи. Кај некои конфекции и повеќе. Главно е тоа са услугите. Како се однесува газдите во текстилните конфекции? Имаш некој сознание, своје лично искуство? Јас... Неопходност, дали, например, при кришкаме навредуваат, дали психолошки малтретираат на некој начин вршат притисок? Малтретирање постоја секако. Конкретно, спрема мене лично не, ама слушнала сум дека се пожени, главно затоа што се жени. Да, од стил на...
животински царства, значи буквално имаш и вие сте кокошки и глупи, има во секој случај. Можда поредко некаде, али аз ваму от тие два месеци, последниот пат, значи имам слушнато неколку пати, што не е добро. Не планирам да продолжам со оваа професија, затоа што имам веќе завршено факултет. Че очекувам дека у државата конечно ќе има некој по-добар услов за дипломираните. Веќе си млада, мислиш дека Штип може тоа да го помоги? Мислам дека не. Штип конкретно не. И каде, всушност, виднината на младата, каде има? У Македонија конкретно, затоа има најмногу луѓе Скопје. Најмногу работни места има.